Evo pesma koju smo svi zaboravili. Emo. Ponoć je postao sam opet sam. Ponoć je... Maestralno odigraната главна улога во филмот Тума, кој го погледнаа повеќе од милион гледачи, го потврди оно што веќе со години гласно се зборува, а тоа е дека Милан Марич е најголемата актерска звезда на оваа генерација. Иако самиот тој не е сигурен дали последнава година била негова, факт е дека сите зборуваа за него. Не личи на Тома, а и не знае да пее, но кога неговата глума е во прашање, никој не останува рамнодушен. Го сака и Загреб, и Билград, и Скопје, а и ние го сакаме него. И во Беса како Лука, и во Тома, филмот кој повторно го соедини Балканот. Ја немам никог да ми каже како да преболи. Дани иду, пролазе ми лета. Ей, судбино, моја проклета. Најпрво да ти посакам добро дојдовте во Скопје, добро дојдовте во нашата емисија за прв пат. Ти си човекот кој што маестрално ја одигра главната улога на Тома во филмот Тома, филмот кој што го погледнаа повеќе од милион гледачи. Со таа маестрално се докажи она што долго време се зборуваше, а тоа е дека ти си можеби еден од најдобрите актери, ако не и најдобриот на новата генерација. Дали уживаш во твојот успех? Па знаете како некако успех е увек последица нечега што сте ви радили, а овој мој посао сам ја избрав Због свега онога што се мени деси током тог процеса стварања. И то је некако тај један леп парадокс са нашим послом, што некако и награде, и успеси, и све долази за нешто што сте ви већ прошли, што и за вас ви сад идете далје у неке нове процесе, неке нове спознаје. Али да, наравно, то јесте једна од лепих тих, под наводницима, нуспојава овог нашег предивног посла. Така, твоите досегашни улоги кои што ги имаш во повеќе филмови и серија направија да бидеш еден од омилените актери како во Македонија, така и во регионот. Кои од тие улоги најмногу те опишува тебе приватно? Па не знам. Ја мислам да ја некако то сад... Знаеш како, се тие улоги, оне морају да прођу кроз мене. То јесам ја. Негде. И овако и нако, сад наравно ви онда некако бирате ствари кои ќете да избаците на површину prema onome šta taj karakter nosi, ko je taj čovek, šta je ideja tog scenarija i nekako onda preraspoređujete. Ali suštinski se to obrne i okrene, ja mislim da to sve mora da se profiltrira kroz vas, da to sve jeste, da ta emocija mora bude vaša emocija, da bilo koja emocija da jeste, da te rečenice moraju lagano da postaju tvoje rečenice. Tako da nekako to jesu delom, ja sam manje više ja. Nemam više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prebolim. Dani idu, prolaze mi leta. Однак ја кажам дека го постигна врвот во твојата кариера и покрај твојата слава и популярност, сепак успеа да останеш нормален. Колку е тешко да се остане нормален во овој не така нормален свет? Па ја не размишлам о тоа. Мислам, не размишлам на тој начин, стварно онако поступам само онако како мислам да треба и тоа е тоа. Јас се свестам да мој посао јесте јавни посао, да мој посао носи popularnost, prepoznatljivost, samim tim nosi i ogromnu odgovornost i shodno tome vi prosto morate da se ponašate. E sad ja opet se vraćam na ono što sam i malo pre rekao, ja ovaj posao nisam izabrao zbog toga, nego sam izabrao zbog tih nekih stvari koje se dešavaju onda u tim procesima gde javnost ništa ne zna o tome, gde oni prosto čekaju da vide šta se ti uradi. E ja zbog tih razgovora, zbog proba, zbog snimanja, zbog neke borbe sa samim sobom, zbog probijanja nekih svojih limita i granica, zbog toga je meni taj posao uzbudljiv. A ovo je stvarno jedna lepa nuspojava koju prosto nekako morate da prihvatite da je to tako i da to ima svoje razloge što je to tako. Ali ta nuspojava je u meni, nažalost, često da ljude zavede i da pomisli nešto drugo. Ali nekako, eto, nadam se da me još uvek nije zavela. Неодамна Драган Билогрлич беше гостен во нашата емисија, за тебе имаше само пофолни зборови, но што ти би кажал за Драган Билогрлич? Дали е тешко да се работи со него? Дали е тешка? Не.
ne, divno smo radili, mnogo smo lepo radili. Ja sam stvarno imao sreće nekako da u ovoj svojoj početku karijere radim sa nekim tim tako velikim glumcima i divnim ljudima kao što je Rade Šerbiđa, kao što je Dragan Bjelogrlić, pa da ih sad ne nabrem, bilo ih je stvarno mnogo, od kojih stvarno vi svašta možete da naučite i koji stvarno, ja to nekoliko puta naglašavam, postoje glumci sa velikim karijerama koji prosto ne plaše mladi glumaca, koji vole mlade glumce. To je mnogo bitno za mlade glumce. Zato što mi nekako dolazimo s akademije, onako, to je prirodno mladi, puni snage, energije, lana, ali nula iskustva. I nula i životnog iskustva i glumačkog iskustva, kako god. I vidite se nekako zaletite i kažete, pa da, svet je moj. Mislim, ovo samo mene čeka. I onda vrlo brzo shvatite da to baš nije tako. I da mora tu mnogo da se radi i da ovaj posao je ipak jedan rudnik u koji morate da ulazite svako malo i da ne znate šta ćete iskopati, da li ćete uopšte išta iskopati. Ali nekako to tako ide sa tim godinama, s 20-21 godina, kad ste vi puni sebe, puni elana, puni... E onda kad naiđete na tako ljude koji imaju 20, 30, 40 godina iskustva u tom poslu, koji su napravili velike, velike, ogromne karijere, i onda oni, kada vas puste, nekako, kada se ne plaše mladi glumci, to je ono što je Rade rekao, postoje velike glumci koji ne vole mlade glumci, to je tužno gledati. To je baš nekako teško i tužno gledati. Ja mnogo, mnogo sam stvarno zahvalan, možda je to sreće, možda nešto više, što sam ja stvarno imao sreće da radim sa velikim glumcima s ovog prostora, koji vole mlade glumci, koji mladost ne plaši.